Управувачки комитет за координација и управување во системот за управување со кризи денеска одржа состанок посветен на најновите состојби со справување со евентуален нов бран мигранти. На состанокот на управувачкиот комитет, со кој претседаваше министерката за одбрана Радмила Шекеринска и на кој учествуваа заменичката претседателка во владата задолжена за економски прашања и координација со економските ресори Мила Царовска, министерот за надворешни работи, за внатрешни работи, дополнителната министерка за внатрешни работи, како и министерката за труд и социјална политика, претставници на Канцеларијата на претседателот, како и на армијата на земјава. Беше истакнато дека владата со соодветно внимание веќе следи состојбата и во постојана комуникација со партнерите на нашата земја од НАТО и Европската Унија. Земјава воспостави систем од претходната бегалска криза и тој систем е подготвен и функционален да одговори на предизвиците со кои би можеле и да се соочиме како транзитна земја. Во 2019 година беше продолжена кризната состојба на јужната граница и согласно оваа одлука, сите институции кои имаат обврски во услови на зголемен притисок на нашите граници го засилуваат своето присуство и ангажман. Уште во текот на денешниот ден, зголемен е бројот на припадниците на полицијата и на армијата распоредени на јужната граница и се потврдени сите оперативни планови за дополнителен ангажман во случај на понатамошен раст на бројот на мигранти.